Почитувани граѓани, почитувани медиуми, во последните неколку недели високи претставници на ВМРО-ДПМНЕ, меѓу кои и Христијан Мицкоски, Александар Николовски, Влатко Ѓорчев и други, често биле во хотелот Мериот. Еве, овие објави го потврдуваат тоа. Дали во Мериот имало и други средби, како на пример со Сашо Мијалков? Најповикан е да одговори за тоа Христијан Мицкоски. Зошто од толку хотели во главниот град се организираат партиски настани на ВМРО-ДПМНЕ и УМС токму во Мериот? Нека ценат граѓаните. Можеби поради долгот на Мицкоски кон Сашо Мијалков, кој заедно со Груевски го поставија на чело на ВМРО-ДПМНЕ. Јасно е дека спрегата Мериот Белата палата сѐ уште раководи со ВМРО-ДПМНЕ. Оттука е и целата нервоза и паника во Белиот дворец по донесената пресуда за предметот Тврдина Таргет. Мицкоски не успеа да го спаси криминалот на режимот. Не успеа намерите да ги спаси од одговорност. Правдата и силната реакција на институциите го спречија сценариото на Мицкоски, Груевски и Мијалков. Правдата е тука, законите важат подеднакво за сите. Мицкоски е поразен и од правдата и од граѓаните. Ви благодарам.